Почитувани гледачи, добро вечер во уште едно отворено студио на телевизија Нова. Уште една дебата на која што ќе можете да чуете разни мислења и ставови околу предлог Законот за информативни и рекламни кампањи на јавните институции, поднесено од Министерството за информатичко општество и администрација. Вечерва ќе дебатираме со моите и ваши вечерашни гости, господинот Тимчо Муцунски, заменик министер за информатичко општество и администрација, како представник на предлагачот на законот за рекламни кампањи на јавните институции. Добро вечер и добро дојдовте во телевизија Нова. Добро најдовме, ви благодарам за можноста пред вашите гледачи да дискутираме, да дебатираме на една тема која што е на вистина значење за Република Македонија. Со нас во студиото е и Иван Мирчевски, представник од Македонската медиумска асоцијација, директор на Канал 5 телевизија, прилично вклучен во целиот овој процес, како во законскиот дел, носењето на сите закони кои што ги тангираат на различен начин медиумите, вклучително и овој. Добро вечер и добро дојдовте во телевизија Нова. Благодарам за поканата. И господинот Горан Гаврилов, директор на радиото Канал 77, долги години, претходно 12, ако не се лажам, и председател на АПМ. Добро вечер и за вас и добро дојдовте во телевизија Нова. Благодарам на поканата. Почнуваме со господинот Муцунски, реков како предлагач, како представник на предлагачот на овој закон. Дали овој закон е дел од оние препораки на Прибе кои што беа апострофирани изминатиот период? Кој е потребата од носење на овој закон? Зошто Македонија има потреба од вакво законско решение токму во овој момент? Уште еднаш голема благодарност господин Марковски за можноста да гостуваме во вашето студио. Овој предлог закон кој што е усвоен од страна на владата Република Македонија со назив предлог закон за информативни и рекламни кампањи на јавните институции покажува две работи. Првата и основна елемент кој што го гледаме како резултат на овој предлог закон е дека владата Република Македонија е силно посветена на евроатланската агенда, што е стратешки надворешно политички приоритет. Тоа е така, бидејќи овој закон произлегува од итните реформски приоритети. Тоа е една задача која што ние треба да завршиме, процес на кој што пристапуваме доста сериозно. Гледате дека од страна на владата се усвојуваат и други предлог закони кои што се насочени кон разните области утврдени во итните реформски приоритети и како такви произлегуваат од тоа што Република Македонија стреми да стане член на Европската унија, односно дел од тоа пошироко европско семејство. Од друга страна, со начинот на кој што влегуваме во процесот на изготвување на овој предлог закон, покажуваме еден висок степен на транспарентност во работењето и владата, но и Министерството за информатичко општество и администрација. Во оваа фаза сме навлезени длабоко во еден период на широка консултација. Консултација која што ги опфаќа сите засегнати страни. Тој процес тече. Сите коментари кои што се целисходни, кои што имаат за цел да ја подобрат содржината на законот и да направиме еден автохтон европски модел, бидејќи вакво слично искуство немаме во Европската унија, но ние работиме на еден сериозен проект кој што содржински треба да одрази реалноста во Република Македонија. Очекуваме висок степен на конструктивност, голем број предлози и во еден дух на соработки и добра волја да го донесеме законот со цел обезбедување на Република, обезбедување на евроатланската иднина на нашата земја. Што опфаќа овој закон конкретно? Каква е законската регулатива која што ја предлагате во однос на кампањите, популарно законов е наречен закон за владени рекламни кампањи? Што точно опфаќа? Каква е регулативата која што се предлага? За содржината на законот би напоменал три работи. Законот има три основни цели. Првата е да се воспостават строги правила за рекламирање, засновани на транспарентни и објективни критериуми. Вториот елемент е целосна транспарентност во владиното рекламирање. Тука, кога велиме целосна транспарентност, не мислиме на само на јавните финансии, туку и од гледна точка на примателите, од гледна точка на содржините кои што се користат во овие кампањи. И последниот дел е да се обезбедат механизми за бесплатни обави кои се навистина од јавен интерес. И сите овие точки
допираат на забелешките кои што се идентификувани преку итните реформски приоритети. Значи, законот допира таму каде што идентификувано дека Република Македонија треба да направи некоја форма на напредок. Ви благодарам. За сега ќе се вратиме потоа поподробно на некои од членовите на овој предлог закон. Господине Гаврилов, денес имаше дебата, односно брифинг со представниците на повеќе медиуми во Министерството за информатичко општество. Излеговте со став дека нема да присуствува ваш представник на овие состаноци. Зошто? Можете ли да образложите причината и дали сте запознаени со текстот на предлог законот и имате ли одредени забелешки? Мислите ли дека ваквиот начин на дебати широки јавни би придонел за подобро законско решение, со кое што би биле задоволни? Нашето неприсуство на така наречената јавна расправа, експресно викнато, јас сум против на тоа, бидејќи ова е едно системско решение кој директно влијае на пазарот на медиуми и пазарот на рекламирање. Со било каква интервенција на владата, како учесник на, како гласувач на пазарното влијање, ќе ги наруши сите принципи и релации на самиот медиумски пазар. Од тие причини, ова го сметам за едно, еден фрагматен упат во целокупниот систем. И ова не е системско решение, и ова ќе има големи последици за иднината на вистинските пазарно ориентирани медиуми. Од таа причина, сметам дека ова треба да се стопира и не смее под никаков основ да помине. Изговорот дека тоа е дел од препораките на Приве, се е став на ова министерство, кај што во последните препораки вика, Приве вика, купувањето на политичка поддршка од медиумите од преку финансиско поддржување на медиумски од пазар е неприфатливо. Строги правила на владино рекламирање мора да бидат наменети. Сметате дека овде ги нема во овој закон, дека нема транспарентност? Не. Ова е само извадено од контекст, последната реченица. И ова е изговорот. Контекстот е тој. Е сега, заради тој, во тоа вадење од контекст, Министерството смета дека доколку направи коба и јаги транспарентно, ќе имаме ние некаква регулатива и сите ќе биме задоволни. Од оваа причина имаме една мака дека после 15 јули 2015 имаме забрана за владино рекламирање. На пазарот ги нема владените реклами. Недостасуваат. Огромен број на медиуми нужно им требаат пари. Тие пари може да бидат достапни на нашиот пазар само на овој начин. Владата по некои мои информации, минатата година потрошила околу 5 милиона евра. На пазар реален, не повеќе од 20 милиона, 5 милиона се огромни пари, 25% присуство на пазар. Тоа руши целата релација. Тоа е дека во други земји се владите се рекламираат, но тоа учество со 1%. Велика Британија 280 милиона, наспроти милиарди. 360 милиарди во Америка, наспроти 200 милиона, може да довршим. Со бројки со тебе не разговарам. Значи, тој мал процент на 1% не влијае никако, независно на регулативата. Второ, и Прибе, и сите меѓународни организации го бараат вистинскиот реален интерес, јавен, да се дефинира, и во основа на тој јавен интерес постојат организирани владини или државни компании кои што произведуваат јавни содржини за емитување, бесплатно или платено. Но никако не одат да се однесуваат како пазар на како играч на пазарот, да откупуваат време на Media Bank и да регулираат CPP. Ова за мене е најпросто упаство на една компанија голема, како на пример Прилеска пивара, да им го дадеме, како Прилеска пивара да се однесува на пазарот, да си купи рекламно време на Media Bank, на Booking, како да си годи на CPP, како успешно да си направи кампања. Но владата на Република Македонија не е Прилеска пиварница. Она има нешто друга, друга функција, друга цел. Ова има една задача да ги покрие моменталните дубиози на 8 регионални телевизии, 5-6 провладини и неколку владини, директно или индиректно медиум. Луѓето немаат пари да се покријат. Реклами на пазар нема. Јас знам дека пари требаат, но не на овој начин. И ова, ако се донесе на овој начин, ќе има далеко слежни последици. Моментално луѓето ќе се задоволат, ќе земат плати телевизиите, се ќе биде отично. Но што понатаму? Имавме изминатиот период ситуации на одредени медиуми на гласно противење против владините реклами, а кога доаѓа парите од владините реклами беа примани со две раци.
Зашто? Затоа што луѓето сака да преживеат. Нас нема, просто речено, голема бара, многу крокодили. 128 медиума, 7 национални, 10 сателитски, кабалски. И лјадници луѓе вработи. На кој пазар? 20 милиона? Нормално дека на сите им требаат пари да го затворат на први. Плата да не им бегаат луѓето. Ќе мораме да отпуштаме. Јас ги разбирам, јас сум од оваа страна, јас работам 26 години во ОПС. Јас знам што значи например да обезбедиш плата. И дека кој да ги даде, кај ке прво ке ги некеме, ама после ке ги земеме. Но тоа ствара директна економска зависност на медиумот. Едно од забраните дека медиумот не може економски да зависи од кого? Од владата. Тоа е на рачот. Утрето ќе добиете 160 страни договор кој што мора да го почитувате. Тоа се случува сега. Сега и затоа интервенира меѓународната заедница да престане директното субвенционирање на владата со договори од 160 страни. Јас сум ги одбил, мислам и дали не сум потпишал такво нешто. Мирчевски, повелете, имате ли нешто? Мирчевски, има ли аномалии законов или се предлага до некаде? Може само прво да го прашам, пошто беше малку подрзок на почетокот, но ќе му простам. Да, да. Тоа е мој негов стил на однесување. Колку рече дека милиони евра британската влада платила, да потрошила влада? Ти сакаш да дебатираш што веру цифри? Да. Ти само со цифри знаеш. Да. Еве ти го потрошу, тошо знаеш. Ништо повеќе. Ти нешто цифри се знаеш. И суштината не ја кажуваш. А кажуваш нешто цифри дека нешто знаеш. Вели, ова се вика домашно невоспитање, дека ти одбивам. Ова е како ред. Ајде. Па зошто влегаш со цифри? Еве, кажи ми. Прочити Америка и Америка. Не те прашам колку се, колку е ванга, кажи ми. Како? 28 милиона рече. Шо? За? За владни, кампањи потрошила? 5 милиона потрошила. 5. 5. Од 20 милиона пазар. Okay. Така? 36 до 45 до 40 кога ја ги. Со дисконт се чисти. Еве ти го Guardian извештај за 2015, колку ти знаеш. Значи ти немаш елементарно познавање од оваа материја. Ја не знам дошто влегуваш. Ако Guardian нема појма дека се потрошени, еве камерата да покаже. 300 милиони фунти. Наспроти колку владини? На 300 милиони владини кампања. Наспроти колку? 300 милиони, кај ти се 5 милиона? Наспроти колку пазар? Абе што е важно сега ти кажеш 5 милиона? Тоа е 1% за Британија, 300 милиона. Манипулативност на 5 милиона е една друга. Твојата манипулативност и твоето непознавање е елементарно на апсолутно. Значи не можеш да дојдеш кажеш 5 милиона ева камерата. 300 милиони фунти потрошила на 2 милиарди буџет. Тоа се колку посто е тоа? 13%. Ма немој. Па колку израшуне? 300 милиона од 2 милиарди. Колку е? И тоа не е точно. На колку милиарди? На 2 милиарди 300 милиони фунти. Колку е? Пресмети си. Добро, сакаш што цифри. Значи, немој да зборуваш и да доаѓаш неподготвен. Јас не подготвен. Подготви се, кога доаѓаш и кога разговараш, 300... Ти сакаш да кажеш дека ти е битен процентот. Апсолутно е битен. 18,55 милиарди фунти 2014-та друга. Изволте. Што зборуваш? Колку е? Еве ти. 1,8 милиарди. 1,8 милиарди. Абе, значи, тоа си ти малце грешка, бе. Абе, бројките со точките кај ги ставаш тоа. Ги цитирам. Значи, да се вратам на мојата... Центар за разлика на медиуми извештува. Ама не, не се да дебатирам повеќе со тебе. Ама не, очигледно немаш којма со бројките, тоа е тоа. Прически, има ли аномалии закона? Се предлагали прифатливо решение? Не, не може да се вратам од почеток. Значи, прво му кажав нему дека тоа што него знае, него знае. Би било глупо да зборуваме понатаму со него за некои работи кои што човекот не ги разбира елементарно. Второ, има медиум, а се занимава, предпоставувам, знаеме, со продавање на маркетинг како суп на реклами, така? Имаше некоја афера околу целата таа работа. Не ја земја лиценца, ти не докажи и не ја земја. Не ти ја земја. Добро, тоа чисто на сега. Ама не, ако разбориш маркетинг, ако работиш маркетинг, би било добро да ги знаеш и овие работи. Знам, бе, многу убозна. Муцунски господин рече дека овако закон во ЕУ нема. Да, господине Муцунски, нема, но нема ни вакво здружение на новинари во ЕУ. Значи, ја никаде во светот, значи, верувате ми, поради тоа што работам 24 години во медиуми, Гаврилов работи 26, апсолутно долго време сме во оваа вода, контактирав многу пријатели и во Хрватска, и во Франција, во Велика Британија, токму проверувајќи овој податок. Знаете што им кажале од Channel 4 колегите? Ако не си го дигнете буџетот до 300 милиона до година, нема да се рекламираме. Ова е смешно малку пари. Значи, луѓето си ги барат, си ги ценат своите секунди. СПП-то што вели Гаврилов и тоа не го знае, СПП-то е универзална работа за секој гласувач кој еден дојде. Значи тоа е еден сосема друг муабет кој што сега не би го споменувал, но најважна работа што е? Ние имаме единствен случај никаде кога одредена група на луѓе вработени во една професија како што е Друштвение новинари бара да нема пари на пазарот. Тоа е замислете пандан да ви направам како Сдружение на
филмски работници или на сниматели да бара да се намали фондот за филмски фонд. Да или кажа... предходниот тоа здружение се бараше регулација токму на оваа сфера? Абсолутно. И сега, пред да дојам тука, ги читав забелешките на Прибе, кои што Горан вика дека тоа било чиста форма. Okay. Забелешките на Прибе се многу јасни и прецизни. Еве, ја не сум политичар, не ме интересира, но ме интересира што видам што е тоа што е толку значено што сите зборат Прибе, Прибе, Прибе. Човекот многу јасно и прецизно го читав англискиот оригиналниот текст, кажува дека се бара исклучиво прецизирање за острување на принципите за поделба на парите и истовремено наоѓање на автоматизам за воведување така наречени бесплатни јавни кампањи. Значи, да биде дел кој што ќе биде поделен на транспарентен и сигурен и јавен начин и дел што ќе биде бесплатен. Дали тоа ние како комерцијални телевизии, како Македонска медиумска асоциација ќе го емитуваме, тоа е прашање на договор, дали ќе сакаме или не сакаме. Но оној дел, каде што се парите во прашање, 1000 пати да се родам, Градимир, 1000 пати ова ќе го кажа. Не, ова се малку пари, уште пари повеќе треба. А ќе ви објаснам зошто. Господинот Гаврилов знае дека со АПМ бе активни 2002, 3, 4, 5, отприлика тогаш ви беше зенитот на активност, ако можам така да кажем, околу некој законски измени. Ти беше тогаш во Матово. Тогаш беше, и затоа знам дека што работевте. Да. Тогашниот период, тие комерцијални телевизии што тогаш работе, просечната цена на секунда беше помеѓу 8 и 10 евра. Градимир, денеска, Канал 5 има просечна цена на секунда отприлика околу 1 евро. Телма има околу 0,30. Сител има околу 2-2 и нешто. Знаете што е тоа? Тоа е смешки. Зошто? Зато што некој го уништи овој пазар изминатите 7, 8, 10 години и ги спушти драстично цените на пазарот. И сега морате да барате пари од владата. Парите од владата или било кој друг огласувач се секаде во светот нормална појава. Тоа сакам да кажам. Што е проблемот на визави неговото зборување за тоа зошто и нема пари? Парите ги нема токму ради тоа, ги не ради друго, затоа што некој на вештачки начин ја спушти цената на секундата во Македонија. Но, дека Македонската медиумска асоциација апсолутно стои дека треба да се направи транспарентен, како што беше, ние бевме на тој брифинг, работен состанок, ги кажавме нашите забелешки, а не се лажем, имавме 5-6 сериозни забелешки. Колка е процентот учеството на националните телевизии, како да се подели, како да се избегне на трик ситуација до 100.000 евра, над 100.000 евра. И за тоа ќе дебатираме по-подробно. Така да, имаше идеи кои што мислам дека и Министерството ќе ги разгледа сериозно и ќе ги прифати. Благодарам за овој дел дебата. Муцунски, предпоставувам дека имате реплика на излагањето на Гаврилов. Би ве замолил само за една куса пауза за реклами. Се враќаме за кратко во студиото. Почитувани гледачи, повторно сме назад во отвореното студио на телевизија Нова на дебатата околу предлог законот за рекламни кампањи на јавните институции поднесен од Министерството за информатичко општество и администрација. Со мене во студиото, како што знаете, се заменик министерот Муцунски, Горан Гаврилов и Иван Мирчевски. Господине Муцунски, пред рекламите сакавте да реплицирате на делот излагањето на Гаврилов. Сметате дека не се точни овие информации, дека се заобиколува и само на свој начин се толкуваат забелешките на Прибе, дека не се имплементирани, или пак сметате дека токму законското решение ги отцртува оние насоки по кои што треба да се движи оваа сфера? Па мислам тоа што беше кажано од господинот Гаврилов беше дека ние вршиме некоја селективно толкување. Еве, ќе ви цитирам точно, велат да се воспостават строги правила за рекламирање. Значи, на ниту едно место во тие извештаи не е укажано дека не треба да има владино рекламирање, туку на еден коректен начин да се регулира тој процес. Уште една работа што треба да биде земена во предвид е дека овој закон, примерно, цели да ги регулира бесплатните реклами. И велиме по исклучок може да пристапи владата, односно институциите во јавниот сектор, во процес на откупување на кампањи со закуп на медиуми. Но истовремено што прави овој закон? Тој определува три основни критериуми, кои што детално се разработени во неговата содржина. Како прво, тие кампањи мора да бидат оправдани. Како второ, мора да бидат презентирани на соодветен начин. И како трето, тие треба да бидат објективни и политички неутрални. Агенцијата за визуелно агенцијата има обврска да врши експост евалуација на тоа дали тие критериуми се исполнати. А обвинувањето дека ние вршиме селективно толкување или дека не сме изготвиле квалитетен закон, дека тој закон ги нарушува пазарните принципи, зашто целосно во целост не се согласувам со господинот Гаврилов,
А тој имаше прилика денес и лично да ни ги каже, како и што самиот кажа, беше поканет на една јавна дискусија од страна на министерката. Од моја страна бевме присутни еден цел тим од Министерството за информатичко општо администрација, но еве пред целокупната македонска јавност. Повторно ќе му кажеме дека во еден дух на транспарентност, на покажување на добра волја во изготвување на добри закони. Ние велиме дојдете кај нас во министерството. Слободно кажете ни дали се технички, дали се содржински вашите забелешки. Доколку ние сметаме дека може да бидат инкорпорирани, заедно да дискутираме за процесот и да изготвиме еден добар закон во духот на европските вредности. Може да ја прашам што? Кој ви го пишува што законот? Законот е изготвен од страна на стручен тим во Министерството за информатичко општество. Кој учествува на сите ли Ивона Талеска во? Се извинувам. Ивона Талеска и сите. Ова е еден веќе некоректен пристап кој што вие имате за мене, кон мене. Јас Ивона Талеска јавно кажа дека е ман предлагач на ово. Госпоѓа Талевска, нити ја познавам, нити учествувала во изготвувањето на овој закон, но уште нешто друго ќе ви кажам. Бидејќи господинот Мирчевски го спомна Сдруженијето на новинари Република Македонија, ЗНМ, кратенката. ЗНМ во своите извештаи, што се случи пред некој ден, вели дека треба да воспоставиме строги правила за владиното рекламирање. Вие велите денес дека интервенцијата на владата, да, во пазарот на медиуми, да, ќе уништи се. Уништува се. Да. Зошто денес председателот на ЗНМ ни вели не ваков начин директно субвенционирање на медиумите? Ние велиме преку овој начин им обезбедуваме на медиумите да дополнителни средства, но вршиме дејност од јавен интерес. Што е јавен интерес? И тоа е ние што го правиме. Кој е јавниот интерес? Се извинам, дали може сега? Може. Сметам дека не сте вие новинар на оваа дискусија, дека тоа е господинот Марковски, но доколку сакате можете и понатаму да ви одговарам на прашањето. Да, да. Тоа беше моето разбирање. Ова е еден пристап на владино рекламирање, како што спомна господинот Мирчевски. Го прават најразвиените земји, земите членки на ОЕЦД. Владиното рекламирање е не само во Велика Британија. Не, ова е широк, само пример, е добар пример, но е широко застапено во Австралија. Владиното рекламирање е широко застапено во Канада. Остваруваме на јавен интерес. Во содржината на овој закон е детално дефинирано што представува јавен интерес во смисла во духот на овој закон и какви кампањи може да се прават во интерес на граѓаните. А владините реклами во другите земји, научно е докажано дека имаат значителен ефект во различни области. Но пак ќе кажам, денес сметам дека сме дојдени да создадеме една добра атмосфера во европскиот дух, а не да пристапувате со некои некоректни обвинувања кон мене, што сметам дека се на граница на еден доста непринципелен однос во оваа дискусија. Туку да создадеме простор, утре вие да дојдете во Министерството за информатичко општо администрација, заодуте да дојдете, имате отворена покана. И слободно да ни кажете конкретно кои се вашите забелешки. Суштината, господине, на забелешките не се на деталите, него на начинот. Вие... Што значи дека вие не го спорите законот во неговата содржина? Не, апсолутно, ова е не содржински неадекватно. Пораката е. Зошто едно конкретно прашање за ова. Зашто има да се извадат спонзорства и донации, а да се одбие од цената на чинија на владите реклами? Која е таа идеја креативна? Многу ме занима. Кој е креативецот што напиша дека треба да се извадат донациите и спонзорството, па да се намалат парите од владиното рекламирање. Бидејќи тие се средства, да, кои што заедно со владиното рекламирање, добро, се обезбедуваат на некомерцијална основа. Вие тоа самите го кажа. Што има? Што ве вас тоа занима? Кој е приходот од телевизиите? И ние велиме дека сакаме сите медиуми што ве тоа на еден недискриминацијски начин да ги ставиме во равноправна подлога. Што ве тоа интересира приходот на нашата телевизија? Може да те обяснам ја. Значи, јас ви велам дека тоа значи да се стават медиумите во равноправна подлога. Кои сте вие, како влада, да ми регулирате колку е мојот приход и да ме ставате во друга позиција, зашто јас сум работил проекти, например. Не го регулираме ние вашето приход. Тема, сега ќе има горен проект. Ќе минусирате донацијата. А доколку ви имате неравно право, треба да има друг приход. Одредба, би ви била благодарни доколку истата ја образложите. Ова е најкреативната работа у небулоза што се ме почитал.
да се владата ми одбива пари, а ме смета за равноправен, доколку имам донации и други спонзорства. Зошто? Зошто велиме дека целта е да се стават медиумите, ќе напоменам уште еднаш, бидејќи ви давам одговор на ова прашање, да. Равноправна положба од гледна точка на средствата кои што ги примаат на некомерцијална основа. Ја мислам дека сакате да ги поделите кои имаат странски донации, па да го кажете овој прима толку, овие ќе правиме баланс. Имате некоја внатрешна математика, што не е баш искрена. Поканете сте на дискусија и да укажете на сите овие забелешки кои што имате. Не ја знам логиката на Гаврилов, што ја кажа. Мислам, Гаврилов, имаш фантастични сценарија за филм, да ти кажам. Ти можеш комотно филмски фонд, те ни убав сценарија да развиеш. Да. Ова сакам да го кажам. Значи, согласувам со Гаврилов по прашањето дека е чудно што се споменува донаци и спонзорство. Да. Но има една друга работа. Прво, ова морам да ти благодарам. Значи, утре ќе се јавам во USA, така е точно информацијата, ќе мора некој сериозно да одговори во државата. Како тоа Гаврилов знае дека Телма добила? Јас сум новинар, бе, пријател. Ако супер. Тоа ми работа. Супер, ама не си ти тој што треба да го кажеш тендерот, јавно кажеш на кој што учествуваш и Канал 5. Не, не, ти рече Телма доби. Што очекувате да добиете? Ја имам влада, имам од донации. Браво, многу оптимист. А чека, чека, а тоа вие сте некои предплатени на парите на USA и на Сорос? Не сте предплатени, а, така ли е тоа? Реални, кај живеете? Аха, вие ке сега... сакате и од владата и од рекламите. А значи нема за нас, а за нас нема од USA. Така, е така, и од друга страна владата вика, е не може од USA и од Сорос и од влада. Е скини му ги тие. Тоа е нивната логика, сега... што не можам да разберем. Креативно, фантастично. Вие мојата логика нити ја разбирате, чека, нити ќе можете да разберете, да. Но би ве замолил значи, да не да се напагате. Да, да, ми се допаѓа да што ти имаш ексклузивна информацијата пред USA да ја објави да. И Американската амбасада ја и ја нависне утре. Ја реков доколку Телма добија пари, например. Ти рече дека Телма доби, сега ќе добија големи пари. И сега они ќе му скратат. Ќе ја казна Телма за ова. Зато што ќе добија пари. Треба да се комп работа која што тој ја спино, пошто он е мајстор и неговата фела за спинување. Значи, вика дека со овие пари ќе се направи упат на пазарот во Македонија. Абсолютно. Не. Зато што овие пари, за разлика од другите, се еднакви за сите. Просто ема, са, остеме да зборувам, ја те слушам и тамово. Значи, зошто се еднакви? Вика законот дека имаш национални телевизии, регионални и локални. Кој според гледаност, дел, одреден процент според линеарно, ќе се добијат пари. Независно дали ти е политиката уредувачка лева или десна, црвена или плава, дали економските интереси се вакви, такви и онакви, нели секакви ги има кај нас, барем зборувам се во име на Македонската медиумска асоциација, сите ќе имаме иста стартна позиција, што е крајно фер. Значи нема јутиш, било кој да дојде, било кој. Ако рипне денеска, не знам, Телма со 20% шер, Телма ќе се собере највише пари. Крај на приказката. Тоа е многу јасно и транспарентно. Нема после да они да фатат или ние да фатиме, вика ма не се важува. Тоа е тоа. Но што се случува? Каде у суштина дисбалансот на парите на пазарот? Еве слушате што се случува. Луѓето имаат ексклузивно право дел од особено од порталите кои што by the way што страшно се љута на министерството, ги ставиле во законот, а не се медиуми. Вика интернет портали и останати медиуми. Не може да добијат пари оние кои што инсистираат дека не се медиуми и што не сака да бидат офатени со закон. Не влегува во законското решение. Па нормално. Како може да му дадете на некои пари кои што не влегува во закон? Сакате да му дадете пари на Афганистан, а не државјани на Македонија. Не може. Си се знаат правилата. Прво ќе си се смени законот во тој дел, ќе си се регистрираат не знам на кој начин, ќе си бидат лојални према државата, ќе си ги плаќаат давачките како што ние си ги плаќаме да си имаат вработени даноци да си плаќаат, се комплетно, како што и тој си плаќа исто така, поради тоа што има вработени така. И тогаш можеме да зборуваме за нив. Но парите од странските амбасади и од другите странски фондации кои што, ако ова вистина што го кажува, е скандалозно, ако е вистина, пошто е скандалозно тој да го знае тоа, а ние чекаме одговор. Ја Бренков предпоставка. Значи, ти рече ја не. Ти си кажа се ке се добијат големе пари. Ти па го добијат големе пари, ке бидат казните од влада на РМ. Значи тоа не, немај се да вртиш од единица на друга. Работата е како ти ја знаеш тоа информација. Што е скандалозно. Па работа у Медлски завод Титу и затоа. А супер и да работиш у Метал пак ја знаеш да, ти. Пори очигледно ќе знаеш било каде да. И пекара да имаш очигледно пак ја знаеш. Така. Така јасно ми е мене тоа. Проблемот е што ја знаеш информацијата. А проблемот со тие пари што се очигледно го прават вистинскиот дисбаланс. Замислете еве теоретски хипотетички на амбасада дојде и каже на Горан Гаврилов, пап, еве ти тебе 5 милиони евра. Што прави? Тука дојде, штрк, еве ти тебе 6 милиони евра. Еве ке ти бидеме ние донатори. Тоа е дисбаланс, затоа што нема транспарентни и нема правила ни да
како ги дава тие пари? Може би јас ке ги заработам? Сега да кажете дека дисбалансот се ствара со парите кои што доаѓаат од надвор. Компензација. Апсолутно. Компензацијата. Апсолутно. Е, сега ми јасно. Сега сакам логика. Значи, тоа е апсолутно. Компензацијата. Браво. Овдека, овдека веќе е нормално и паметно е да се донесе закон, да се знае кој како ќе ги земе парите. Така. Но овие работи кои што изминати години сите ние мижиме, а особено одредени групи издружение на така наречени медиумски работници цело време не правиа будали, се додека не се оформи македонската медиумска асоциација, да почнеме да им кажуваме некои работи како е. Значи тоа веќе не ке може така. Тоа веќе ние во петок веќе имаме состанок македонската медиумска асоцијација, ќе зборуваме сериозно на оваа тема. Ако се донесе овој закон, па ќе речам, не сме ние многу среќни со овој закон, многу забелешки имаме. Но основата дека треба со закон да се регулира како ќе се делат парите, тоа е основата. Факт е, ние интерно сме се договориле како ние сметаме, го предложивме, знае господинот Муцински. Тоа е наша интерна лука на асоцијацијата, но ќе зборуваме и за овие пари и ќе зборуваме за тоа како да се подобрат условите на новинарите, можеби да се формира и ново здружение на новинари во рамките на нашата асоциација, пошто и ден ова не функционира. Муцински, отворена ли е Министерството за ваквиот тип на забелешки? Се прави ли дисбаланс со одредени средства кои доаѓаат од надвор, апропо ние кои што се од владата? Владата, велите, има возможува еднаква стартна позиција на сите медиуми кои што би биле вклучени во рекламните кампањи. И уште оној дел кој што го спомена и Мирчевски на порталите ги опфатил тука и весниците. Во кој дел се вклучени телевизиите, радијата, а што во законот е опфатено за порталите и за весниците? Еднаква положба, зависно од исполнувањето на различни критериуми што се позитивно енумерирани во рамките на содржината на овој закон. Дали обврзувачко одредена кампања да биде пласирани преку портал и преку весник или само радиите телевизија? Тоа е зависно од маркетинг планот што го прави агенцијата, но би сакал прво да се надоврзам на нешто што го спомна господинот Мирчевски. Мојот впечаток, замајќи ги во предвид сите дискусии кои што ги имавме со засегнатите страни, со стейкхолдерите кои што беа консултирани до сега, е дека гледиштото кон овој закон, кон неговата содржина, е генерално позитивно, со тоа што оставаме простор, конструктивни забелешки во понатамошната фаза да бидат инкорпорирани во неговата содржина. И како такви имаше доста кои што беа предложени од ММА, од господинот Мирчевски лично, од други представници кои што беа присутни на таа средба кој што чинам во понеделникот. Се одржа, денес имавме повторна средба со различни медиуми, утре имаме средба со локални и регионални телевизии и радија, што е една голема широка група на поединци и очекуваме и од нивна страна голем број на предлози за повторно заедно се вратиме на маса и за да го подобриме законскиот текст. Затоа овој закон е пуштен и во редовна постапка, тоа значи дека имаме простор да работиме на негово подобрување. Законот дозволува максимално до 25% од средствата да бидат инкорпорирани весници, таа форма на медиум, интернет портали, значи интернет медиуми. Да. Со тоа што тоа е зависно од маркетинг планот кој што ќе го направи агенцијата и тоа е поврзано со современите трендови на денешното живење. Велиме, за овие кампањи за кои што разговараме, а примарна цел е јавниот интерес. Кога примарна цел е јавниот интерес, вие некогаш имате кампањи кои што се насочени за помлада популација. Помладата популација сме апсолутно свесни дека денес е се повеќе присутна на интернетот. Основните критериуми претпоставувам за гледано за удел на пазарот имаат и целните групи влијание при одредување на медиумите кои што ќе бидат пласирани. При изготвувањето на маркетинг план од страна на агенција тие критериуми дефинитивно ќе бидат. Каква програма се емитува, која е целната? Што е целта? Значи која е целисходноста на кампањата што се изготвува? И затоа сметаме дека е едно позитивно законско решение, но истовремено ги прифаќаме забелешките кои што се дадени и сметаме дека заеднички можеме да најдеме простор да одиме понатаму во реализацијата на овој закон. Во однос на финансискиот дел од законот, прашање за сите тројца. Со законот се опфаќаат оние рекламни кампањи кои што се над износот 100.000 евра, ако добро го прочитав законот. Што правиме со оние рекламни кампањи кои што се до овој износ? Како тие пари би се распределили? Значи, ние имавме еден систем кој што постоеше, за кој што имаше одредени дилеми, можеме да кажеме, во јавноста, затоа и во согласно со европските препораки пристапивме кон ова решение. А целта на ова решение е сите медиуми да бидат вклучени. Кога се работи за износ кој што е 100.000 евра, некогаш е многу тешко да се делат тие износи во рамките на колачот. И затоа беше предвидено а сите кампањи што се под 100.000 евра да се распределуваат според постојниот начин кој што веќе беше во функција.
но и за тоа има забелешки кои што ни беа доставени и ние сме спремни истите конструктивно ќе повторам уште еднаш да ги разгледаме и да видиме дали може би има простор и за промена на оваа потреба. Но експертскиот тим во министерството кој што го изготвуваше овој предлог закон ќе на еден коректен и отворен и транспарентен начин ќе ги разгледа сите такви појави и сите предлози кои што доаѓаат од различните стейкхолдери. Габрилов, кој беше остав за овој дел од закон? За 100.000 евро. Да. Има премногу јавни предпријатија и општини кои што имаат законско право да директно склучуваат договори. И тоа се смета како заедничка продукција и копродукција. Во закон за локална самоуправа тоа е вградено, пред 3 години се сменето дека нема да има јавна набавка за радио и ТВ станици. Така да тоа ќе се користи и понатаму за директно договарање. Локалните и регионалните телевизии, што јас мислам, сметам дека го добро познавам медиумскиот пазар, поготово во Скопје, и Скопје, во Скопје све. Живеат од тоа. Тоа ќе си остане во функција. Така да, во една општина имате две јавни предпријатија кои што ќе дадат до 100.000 евро, 50.000, 60.000, општината директно ќе даде и тоа ќе функционира. И плюс парите од владините реклами над 100.000. Така да, на тој начин ќе си ги решат финансиските проблеми. Јас би сакал да направам еден мал кейс стади, да го прашам господинот заменик министер, дали знае колку минатата или предминатата година, една бројка, дали знае, колку од директен договор од владата на РМ прими радио Слободна Македонија? Знаете што, господине Гаврилов? Вие постојано сте тргнати во процесот на... Не, јас не прашувам. Тоа ми е конкуренција. Ме интересира колку зима од влада и колку има приход од реклами. Вие сте тргнати во процесот на оваа дискусија, како вие да сте новинар, и ќе ми биде посебно драго доколку... Како да сте новинар, водител на оваа емисија, тука сте рамноправно да дебатирате со мен. Јас сум управител на станица која има конкуренција. Ја прашувам, бидејќи... Ке ми дозволите да ви дам одговор? Не, јас сакам да ми дадете одговор и да ви дадам причината зашо ја прашувам. Ако ми дозволите, ке ви дам одговор? Станицата ми е конкуренција. Дали знаете колку прима од владата, колку има приходи од реклами? Бидејќи со ова, вие интервенирате на пазарот. Објасните ми таа фирма колку има приход од владата на минатите 2-3 години, бидејќи овде барате пресек учество на пазар на за 3 години. Таа станица ме помина за 2 години, не за 3, за 2. И сега е доминатна. И по оваа формула таа ќе биде најголемиот примател на пари за радио. Антени Канал 77, никој колку земало од владата, кој колку земало надвор од владата. Колку има приход од адвертајзинг? Мојто прашање сега дали вие се искажавте, ќе ми дозволите аз да се изразам. Без да ми се умешате. Не. Добро. Значи целта на овој закон е да се тргнат сите сомнежи дека се влијае врз уредувачките политики преку овие средства. Некако се чувствам како целта на овој закон е дискусијата која што имаме оваа вечер како да е извртена. Како да разговараме на како начините на кои што владата интервенира на пазарот на медиумите. Не. Разговараме како по исклучок владата ќе го промовира јавниот интерес. И тоа е проблемот и начинот на кој што вие водите оваа дискусија оди во тотално погрешна насока. Доколку вие сакате, ја прифакам поканата доколку одлучите да ме поканите, а дојдам во вашето радио, да дискутираме за било која тема која што вас ве засега, но не на овој некоректен начин, не ви одговори, вие мене да ме напагете и да пуштате одредени инсинуации кои што се од политичка природа. Јас сум дојден тука. Не ми одговоривте на прашањето. Бидејќи јас сум дојден тука денес да дискутирам за содржината на овој закон. Значи, реално учество на пазарот. Колку станицата има приход и колку ќе има? Не ми одговоривте. Господин Гаврилов, јас сум дојден денес за вас да дискутирам за овој закон за кој што е предлог закон во оваа фаза. Вие ќе влијаете на пазарот, не знаете еден поголем учесник по радио национално колку има од влада на РМ минатите години колку ќе добие. Господине Гаврилов, јас имам одговори на многу прашања. Може да ви одговорам на но вашиот пристап во оваа емисија спрема мене. Не е пристап. Не, ова не се чувствам како да дебатираме за содржината на законот, туку да дебатираме за проблеми со кои што се случува вашата радиостаница. Мислам дека не е тоа целта на вечерашната дискусија. Не, не е мојата радиостаница. Мојата радиостаница во овој закон е колетерална штета. Ќе може да се доискажам само за тоа. Не, јас не добив одговор. Не, дали ќе може да се доискажам? Ако ми одговорите. Не, пак ќе сум интервју кај вас, ќе ми биде драго доколку ме поканите да присуствам на интервју кај вас. Целта на оваа дискусија и целта на нашите покани кон вас, начинот на кој што поставувам по трети пат, мислам дека се повторувам, еден отворен пристап кон сите засегнати страни, е да изготвиме едно квалитетно решение. Фактот што вие амблок го отфрлате ова решение, без да дадете ни еден предлог, ни еден конкретен пример што е недостаток во рамките на предлог законот, покажува за мене дека вие сакате да сведете дискусијата на гола политика, ако можеме така да го наречеме. Тоа ви е цел. Се извинувам. Тоа ви е цел.
целта е да се изготви еден закон во рамките на европските препораки. И мислам дека тоа доста успешно го правиме. И генералниот мој впечаток е дека најголем дел од засегнатите страни го гледаат тоа од наша страна и одат во тоа да даваат конструктивни предлози. Од ваша страна не можам да го видам тоа, но повторно ви кажам, имате отворена покана во Министерството за информатичко општество и администрација да дискутираме. Работата е многу по-ниско ниво него вака што се представува јавноста. Другите станици кои што не се во системот, кои што не им требаат пари, се колетерална штета. Зошто? Бидејќи со 3 години пресек и учество на пазарот, со методологија што ја води Агенцијата за аудиовизуални дела, што владата учествува директно со регулирање на СПП, ќе добијат сите поголеми медиуми кои што се доминатни на пазарот и во пари и во гледаност, а се провладени. Останатите ќе мора да добијат нешто за да се задоволи формата. Ама ќе бидат минорни парите. И затоа е, вие сметате на тој начин дека ако дадете нешто сито на останатите, ќе можете да го оправдате транспарентот натаму. Функциот одредувањето на уделот на пазарот и на нивото на гледаност, мислам дека исто така оставено во рамки на надлежностите на Агенцијата за медиумски услуги. Но во рамките на еден соодветен критериум, во изработката на една методологија, која што содржински е во голема мера прифатена од телевизиските станици. Нели е голем оној период кој што се предлага во законот од 3 години, значи одредување одреден... Има една природна одредба, која што за тековната година овозможува конкретен метод за како тоа да се реши за постојниот период, а периодот од 3 години во најголема мера е општо прифатен од страна на сите засегнати страни и се смета за еден коректен пристап во оваа насока. Мирчевска, долг ли е овој период од 3 години во однос на одредување рейтинг гледаност удел на пазар кој колку да... Не го доживавме ние дека тие 3 години се за одредување на рейтингот, него за одредување, односно аклиматизација на целиот овој закон на пазарот. Би сакал уште малку околу суштината на вечерашната дебата, зашто гледам дека се стана муабет помеѓу нив двајца и си го тераат со некои прашања. Најважната работа од целата која што би сакал да се заклучи, да се свати оно што ние го сваќаме во нашата асоциација, петте национални телевизии кои што има удел од преку 85% на пазарот во Македонија. Не може да седнат здружение на новинари или на синдикати и да велат ова не е добро, ќе го сврламе. Прво сакам тоа да го расчистиме, да ни да е јасно. Уште еднаш да ви повторам. Не постои во свет, не во Македонија, во свет, асоциација која што е дел од некој еснаф бизнис, која што е против зголемување на парите на кеш флоуот во тој бизнис. Замислите, не знам, пак и ви речам, замислите дека владата дава субвенции за земјоделците и шоферите на трактори кажат не, ние не кеме толку многу пари, сакаме помалку. Или банкарите ќе го покачат, ќе се зголеми цената на кредитите и да кажат шалтерските работници не, ќе треба да се намали. Мола, значи, постојат менеджменти кои што за тоа зборуваат. Не може да зборуваат синдикалци и новинари. За нивните права во ред. Тоа е една работа. Втора работа, многу не е јасно и вечера во тој муабет дека некому во Македонија не му одговара да се средат работите во медиумите. Тоа веќе е перфектно јасно. Ако некој сака да се средат работите, ако некој сака да имаме чист, транспарентен закон, треба да каже, окей, ајде да видиме што треба да се направи да се подобри ово што е ставено на маса. Факт е дека не е идеално. Го знаат и самите тие во МИОА. Не е идеално. Но дека може да се поправи, апсолутно. Дека треба да се работи на тоа, апсолутно. Но најважно е што ќе постои закон. Но очигледно дека некому во државата не му одговара да се реши тоа, да се решат медиумите, за да може постојано да зборува некоја економска група, некоја политичка група, постојано да зборува дека имаме хаос во медиумите. Има ли простор да се среди оној дел колку и до кој степен медиумите би можеле да бидат финансирани од субјекти од типот на, како што го споменавте, USAID амбасади и слично? Нашето следно барање покрај ова што го доставивме како забелешки, сигурно ќе биде дека е решавање на тој дел. За да не се слушуваат такви работи што што вели Горан Гаврилов, како ми рече се вечера, е што сакаш ти? И од влада пари? Е, нема. И од друштвени. Замислете кој... Конфликт на интереси. Кој рурален начин на комуникација. Катастрофа. Да. Со закана дека јас нема да земам пари. Мислам, господине Гаврилов, зев да ви беше чичко, па не беше вака се поднесуват. Треба да имаш образ за некои работи. Ја имам образ. Немаш.
Ја имам образ. Значи, ти ли имаш образ што во 2014 година 110 000 евра си заработил од продажба на туги маркетинг реклами, а вкупниот буџет бил 320 000 евра, а знаеш дека со закон не смееш да имаш медиум и да продаваш реклами? Зашо не ми ја зема дозволата? Не смеа тој што ти зема. Не може, човече, тој... не е точно. Не ти е етички, не ти е етички. Клеветиш. Не клеветам, не си земал 110 000? Не. Не си продавал? Да, ако беше точно ова, ќе ми ја земеше дозволата. Не треба ти ја земе, зашто во законот, зашто ти се регистрирал како фирмата што преку која што продаваш, ти се како угостителска се регистрираш. И што збориш се? Па зашто зборуваме за етички работи. Па јас сум етички чист, законски попре. Не, не си етички чист, а си законски. Да, законски етички. Добро, ви благодарам за овој дел од дебатата. Одиме со втората пауза за рекламни пораки и би сакал да го погледнеме и прилогот на колешката Јана Јосифовска за денешната отворена дебата и дискусија околу предлог законот во Министерството за информатичко општество. Се враќаме за кратко. Продолжуваат консултациите со представници на медиумите во Министерството за информатичко општество и администрација за предлог законот за информативни реклами и кампањи. Неговата подготовка е дел од пакетот мерки за излез од политичката криза. На денешниот брифинг со првите луѓе на националните кабелски и сателитски телевизии продолжи дискусијата околу изнаоѓање соодветно законско решение за владиното рекламирање на јавни кампањи, кое ќе биде прифатливо за сите. Министерката Марта Томовска-Арсовска истакна дека тие остануваат отворени за конструктивни предлози, а консултативниот процес ќе продолжи понатаму. Сите поканети, кои што во најголем дел се одзваа на поканата, се задоволни од законското решение. Имаше многу корисна дискусија, која што се разви по мојата презентација на предлог законското решение. Стигнаа и некои предлози за техничко подобрување на законскиот текст, меѓутоа ние сме понатаму отворени за дополнителни консултации. На сите телевизии и сите радија ги замоливме дополнително, уште еднаш, темелно, да седнат, да поминат низ текстот на законот и доколку имаат било какви други забелешки или некакви предлози, да не контактираат. Остануваме отворени во консултативниот процес. За утре се планирани, односно поканети, сите регионални и локални телевизии во Република Македонија, како и сите регионални и локални радија. Консултативниот процес ќе продолжи понатаму и со печатените медиуми, ќе биде отворени за дел од интернет порталите кои што ќе се одзват на поканата, така да навистина сметам дека со цела ова синергија, сите вклучени во процесот, ќе дојдеме до едно законско решение кое што ќе биде на задоволство на сите. Еден од учесниците на денешниот состанок, Игор Мицковски од телевизија Сонце, истакна дека на оваа средба им била дадена можност на представниците на националните сателитски и кабелски телевизии да кажат своите забелешки и предлози. Ние како национални сателитски и кабелски телевизии дадовме неколку забелешки на самиот закон, на системот на распределба на парите, на мирењето и така натаму, и бидејќи очигледно не можеше да се дојде до некаков заеднички договор или да се надминат тие проблеми кои што се суштински во другиот закон за медиуми, се донесе одлука сега за сега да се распоредуваат финансиските средства онака како што е предвидено во законот, но исто така ни беше дадена и можност за да дадеме наши забелешки на предлог законот кој што понатаму би биле имплементирани. Овој предлог закон се однесува на кампања од над 100 000 евра. Носењето на нов закон за владино рекламирање е еден од дитните реформски приоритети кој произлегува од насоките добиени од ЕУ за регулирање на начинот на распределба на буџетите за владините кампањи. Почитувани гледачи, повторно сме назад со отвореното студио на телевизија Нова со моите и ваши вечерашни гости околу законот за владините реклами, популарно така наречен. Господин Гаврилов, ја слушнавме и министерката Марта Арсовска-Томовска, која што повикува повторно утре на дебати со локалните и регионалните медиуми. Ќе присуствувате ли? Постои ли начин да се разубеди канал 77 еве конкретно како медиум, вие како негов представник да учествувате во конструктивна дебата со предлози да се измени делот што за кој не се согласувате, или да учествувате во дебата која што би придонела за подобро законско решение за сите? Да не беа интервентни мерките, близко изборите, нужната потреба од ваков закон, да. Али во ваква итна ситуација, кај што нужно требаат пари на медиумите во Македонија, не. Бидејќи ова е
системско решение. Ова не е адхок решение. Мора се вклопи за севкупниот амбиент и сите правила со точно дефинирање што е јавен интерес, што е владин интерес. Што е бесплатно емитување, што е платено емитување. Кој е огласувач, кој е купува, што е медија пул на крај краја. Кој од кого купува? Значи ова не може така да се остави дека ние заради некаква транспарентност ќе влеземе во процес. Да го спуштиме малку нивото од пазарните услуги од страна на медиум, од страна на конкуренција. Што значи владините реклами? Ја би сакал да ме сослуша заменикот министер, за да му објаснам што е тоа на пазарните услови, како тоа би функционирало. Една национална радиостаница, бидејќи ми е поблиско радиото, морам да дам пример радио, има приходи од владино рекламирање меѓу 300 и 500 илјади евра. Има приходи од рекламирање на реклами, 3 до 4 реклами месечно, од кои градежни фирми, алуминиумски фирми, толку. Приходот е 3-5% од адвертайзинг. 90% и повеќе од владиот директен договор со влада. Тој директен договор со влада сега ќе се замени со ова. На тој начин што при тендер, каде што владата ќе се избере агенција, каде што точно ќе посочи што им треба, нормално таа агенција ќе избере таа радиостаница, кој што има најголем учество на пазарот за овие 3 години и најголем дел ќе го добие. И тие пари од 90% ќе му се заменат на многу легален начин. А рекламирањето апсолутно не е ни битно. За разлика од останатите што имаат приход од 80%, 20% од спонзори донации, а од владино рекламирање 0. Сега ќе добие некои 3, 5%, 10% од владино рекламирање, затоа што добила другата страна. Ама тоа во неговиот буџет не представува ништо. Тоа е во мојот случај. А додека 20% од донации и слично што ја ги работам, ќе морам да бидам казнет и тие 5% што ќе ги примам по овој основ, ќе ми се намалат на 2 на 3. Бидејќи мора агенцијата ќе каже да, Канал 77 работи проекти. Намалиму и го казни, согласно законот. На тој начин, оние што се непрофитабилни, нерентабилни и неконкурентни, повторно ќе обстанат. Во минатото, знае Мирчевски, ја бев иницијаторот за проектите од јавен интерес. Ние правевме штрајкови, гасевме телевизии, да земеме 10% од МРТВ, војна. Ја бев иницијаторот да се вратат назад на МРТВ. Зошто? Од истите причини, господине. Затоа што тие 10% станаа средство за корупција и преживување на нерентабилните субјекти. Сега го замеривме со ова. И средство за корупција страшна. Знаете каква корупција имаше со тие пари? И ден денес се останати од тие пари. Јас сум против субвенција, не пазарно работење. И против некој за да преживее. Ја опуштите на пазар, а додоку владата на РМ сака да си плати одредено рекламирање, ќе си оди во маркетинг агенција поредовна постапка како сите други, ќе отвори тендер, кај што агенцијата ќе и ние ќе учествуваме. Ќе дојдеме ли до ситуација на директен договор, на произволно толкување што е јавен интерес? Значи, многу ми е драго што господинот Гаврилов допре на некои прашања кои што треба да влезат во содржината на овој закон, токму поради фактот што голем дел од тие прашања кои што вие ги засегнавте, веќе се во содржината на закон. Во член 4, кога ќе видите оправданоста на кампањата, точно се утврдени критериуми што значи оправдана кампања. Ја разбирам и вашата позиција, но и позицијата на господинот Мирчевски. Вие сте представници на медиуми. И сега, кај вас не може малце да диференцирам дали сте вие собственик или новинар, пред се бидејќи знам дека етички собственоста да е издвоена од уредничката политика. Не сум собственик. Не етички, законски е. Не сум ја собственик. Не, и од етнична, и етичка. Не сум собственик. Перспектива, но сакам да ви кажам дека вие дадовте сега слушнав и неколку конструктивни работи што вие сметате дека треба да бидат дел од овој закон. И затоа повторно ќе кажам, не ја гледам причината, голем дел од работите кои што ги представите, идентификувавте, се дел од содржината, некои работи може би ги немаме, но зошто да не развиеме една јавна расправа за тоа? Дали можеме тие работи да ги вклучиме? Не вечерва на оваа емисија, бидејќи тука не сме дојдени за секој технички елемент да разговараме. Но земајки го во предвид просторот кој што ви го обезбедуваме, во утрешниот ден, во периодот кој што доаѓа, би ми било посебно драго доколку дојдете и сите овие забелешки не ги укажат. Гаврилов, околу етичкиот и законскиот дел, спомена Мирчевски преска собственост на угостителска компанија, угостителски објект, туристичка агенција, што ли спомена, и собственост на радио. Се мешат ли тука работите во однос на емитувањето, рекламни пораки, собственоста на медиумот? Горан Гаврилов, интелигентен човек, што се запрекате, тоа сигурно ги дирам. Значи, Канал 77 има уште една фирма, Остивач, кој што се занимава со угостителска дејност.
Значи во оваа држава по нашиот закон може да основаш така медија да биде правно или физичко лице. Канал 77 основаш што има ресторан. Нема БАС, консалтинг, банка, камиони, не знам што, Силекс банки и слично. Он е толку на пазарот, за разлика од големите приходи и тендери на останатите медиуми. Ние сме минорен играч и живееме од маркетинг, 99%. Но не живееме од владини реклами. Затоа што сакаме да биеме слободни и независни. И овој закон тоа ви го возможува. Доколку саката да не ги прифатите владините реклами, доколку смете дека тоа е нецелесходно или непотребно за вашиот бизнес. Повели Мирчевски. Значи, првам тежно господин Гаврилов. Значи, цело време се удира во гради, ние не живееме од владени кампањи. Господин Гаврилов, и ние не живееме од 15-ти години од владени кампањи. Затоа барате сега. Немате плата да дадете, проблем имате. Ја немам плата да дадам. Да, немаш плата. Зашто плата, зборуваш така, господин? Па, повеќе да пробиш, 153 са вработени во канал 5, секој 15-ти примаат плата. Добро, примаат варијабила и позитивна, има и варијабила негативна, има и награди, има и казни. Добро. Најди еден вработен во канал 5, ние раниме 153 семејства. Колку вработени имаш ти? 46. И па, мислам дека малце сме далеко, нели? Добро. Така да, не е коректно да паушално кој што цела вечер и со бројки се занимаваш. Добро. И оваа бројка. Најдете што е проблемот кај него за овој закон? Зошто он би сакал, ако може, и кампања од влада, ама и кампања од Сорос и од другите. Не, не, ја не сукам. Тоа би сакал, тоа го боли, значи го боли дело за донација. Ако му го тргнете, утре ќе ви дојде, ќе ви рече, важе да се договориме. Значи, ги знам што сака. Ја, ако сакам, ќе земе парите од владата две години, ја ги одбив, бев у влада да подпишам, не подпишам. И што е се? Ти си галантен. Па нормално, така нормално, па така. Се споредуваат ли тие пари кои што би ги добиле од влада со некои што би ги добиле надвор од? Тоа се многу пари. Тоа се многу, признав. Не можам да ги заработам така лесно, но се мачам ја да заработам пари. Многу. Ова е еден потпис и толку тераш. Како што они прават? Вишески, зошто се доведовме до ситуација да ни е далекосежно потребен ваков закон? Што не доведе во ваква ситуација да мора на ваков начин да се смири ситуацијата, да се регулира сферата на медиумите? Значи, ова е законот, пак ќе ви речем, од аспект на петте национални телевизии е улично решение. Ова до сега, условно речено, беше, може би, по-неодлично или далеко од одлично решение. Иако до сега, генерално, оно што го знам јас лично, дека парите се делеа според гледаноста, и што е нормално, секој кој што се огласува, сака да биде виден, односно сака да биде слушнат кога станува збор за радијата. Тоа мора да биде и елементарен принцип секаде. Тој секаде и на Запад. За време на паузата споменавте дека дел од новинарските здруженија придонеле за тоа да има ваков хаос и да мора да се донесе ваков закон. Дел од ЕСНАФОТ, од луѓето кои што се дел од медиумските работници, очигледно дека, пак ја речам, очигледно дека не знам зошто имаат порив ова да не успее. Предпоставам дека некому му одговара да има хаос од медиумите. И пак ја речам, за жал, она што се случило со ЗНМ, нас како асоциација не разочарува многу. Пред некој ден имавме заеднички брифинка и министерката Марта Томовска-Арсовска. Таму се соочивме со еден страшно лош вокабулар, кој што бевме обвинувани постојано петте телевизии, дека переме пари, дека сме криминалци, за да во еден момент дури и за вториот човек на асоциацијата, господин Отаца на Скировски, каже, уште еднаш како ова го кажете, ке сите петорица ќе ви стигнеме пријава. Тоа беше дефинитивно дрско и безобразно. Муцумски, имаме ли компаративни искуства на оваа тема, закони од други држави во регионот или пошироко во Европа? И имате ли фидбек, повратна информација од оние чии препораки ги следиме за да регулираме оваа сфера? Не знам, странскиот фактор во земјава, првичниот нивен впечаток за законско решение. Дали оди во насока на регулирање, на смирување на страстите или дополнително комплицирање? Како што спомнав и на почетокот на оваа дискусија, ние создаваме едно автохтоно решение кое што е создадено за да се адаптира на тоа што значи итни реформски приоритети препорачени од страна на Европската комисија. Дека има одредени мали искуства, мали кога зборам во обем, значи нема многу голем број на вакви искуства, од одредени земји на членки на ОЕЦД, тука пред се реферираме на Австралија, Канада, има некоја легислатива, но не во деталите што наликуваат на тоа што е содржината на овој предлог закон, бидејќи тој е создаден за специфични услови. Но моја надеж е дека овој закон, кој што го промовира принципот на транспарентност, на недискриминација,
обезбедување на рамноправна положба на, на медиумите. Дека може би на долг рок ќе служи и како искуство за, за одредени европски земји. Бидејќи мислам дека тука имаме најдено едно солидно решение, кое што секако оставаме простор понатаму да се доработи. Гаврилов, тоа што сме меѓу првите со ваков тип на законско решение, дали е предност или мана? Ова е ендемски закон, уникатен. За мене ова е сфатливо. Може би Европска унија ќе прифати. Гениално решение. На кој начин да ги легално корумпирате медиумите? Совршено. Мирчевски? Чекай, чекай. Дай, мислам, ама кој тоа нас не корумпира? Владата. Како така може да обвиниш? Зошто ние сме на 123-то место за слобода на говор и слобода на медиум? Зошто? Зошто видиш кој ги прави анализите? Затоа да, провери. Е, да. Ке видиш. Затоа што тројца во сопче ако продолжите да бидете конструктивни во опозиција, ќе се прекинат рекламите. Апсолутно. Господине Гаврилов, мислам дека во текот на целокупната дебата јас лично имав доста коректен пристап спрема вас. Сакам да ги слушам вашите идеи, а ќе пробаме да ги инкорпорираме постојано, ве каниме да присуствувате со условите на нашите настани. А вие тргнавте во еден флагрантен напад, кон мене лично, кон институциите за кои што работам. Во одреден момент се граничи тоа за навреда. И мислам, може би тоа е ваш начин на комуницирање. Абсолютно. Но уште еднаш, независно од се, нашата покана спрема вас останува отворена за, за соработка. Чува се јави документи. Без конструктивна дебата и нема друго решение за подобрување на законскиот текст. Значи, пак ќе се повтор. Да беше друго време, да. Ова е интервентна мерка за направање начин легален на медиумите примат пари по процедура. 123-то место, Репортери без граници, документи. Ја само читам. Ја не ве обвинувам, ја не сум дрзок со вас. Период алудирате на политичката ситуација. Сега признавте дека на овој закон произлегува од итните реформски приоритети. Ма каков реформски приоритет? Дури сега го признавте тоа во вашата решеница, што значи дека тоа дека ние манипулираме сите реформски приоритети е невистина тоа што да се задоволи некаква форма од вашите обврски кон меѓународната заедница дека некаква транспарентност има. Усвали, сето тоа ќе се направи по еден канал, ќе стане процедура и ова не се спрема од сега, ова од дамна. Тукувањето не е наши обврски, туку се колективни обврски на Република Македонија, каде што вие сте засегната страна во овој процес. Вие сте политичар, зборите со политички. Јас работам директно на терен. Јас сум прагматичар, јас сум менаџер. Меѓу другото, ја давам плата на луѓето. Од први до крај ја знам што се случува и што вие ќе направите со ова. Затоа имам право да го зборувам ово. А вие можете да кажувате најтранспарентно на свет. Мене не може да ме убедите. Бидејќи знам што ќе се рефлектира уште. Јас последните 4-5 години крај со крај врзувам, признавам, не е лесно. Бидејќи мојата конкуренција дотирана нонстоп, јас не. Што да правам? Се качи ја платите на новинарите, на вработените, сами знаете, нема луѓе за работа, веќе сите работат на добро платени телевизии, бидејќи имаат пари од владини реклами. Господине, ние немаме. Владата има обврска да ги информира граѓаните за нивните права, за нивните обврски, за конкретни политики кои што влијаат врз нивниот живот, за подобрување на стандардот, за подобрување на нивното здравје. Тоа го прави секоја развиена влада во секоја развиена земја во светот. И Република Македонија не се разликува во таа насок. И повторно ќе кажам, вашиот пристап го разбирам, како што рековте, вие сте менеджер, сега новинар, сега менеджер, го менувате ставот, но независно од тоа, вие гледате бизнис перспективата. Рушењето на пазарот. Во ред, вие гледате бизнис перспектива. Рушењето на мојата конкуренција. Јас гледам еден закон кој што на еден многу фер и транспарентен начин ќе ја постигне неговата крајна цел, а тоа е заштитата на интересите на граѓаните на Република Македонија. Токму така, јас сум политичар и работам во интересите на граѓаните на Република Македонија. И затоа сметам дека се работи за едно солидно, кредибилно законско решение кое што при неговата примена ќе покаже дека е вистинско решение за Европска Македонија. Ќе мора да одиме и со последниот блок на реклами. Се враќаме за кратко за завршните зборови на дебатата. Ќе му оставиме простор и на Мирчевски. Се враќаме. Почитувани гледачи, повторно сме во студиото на телевизија Нова со завршниот дел од вечерашнава дебата со гостите Муцунски, Гаврилов и Мирчевски. Почнуваме по обратен редослед од овој кој го споменав. Мирчевски, може ли со оглед на тоа дека времето веќе не гази да се даде една завршна ваша констатација во однос на ова законско решение? Значи, ја прво би се вратил на муабето на Горан Гаврилов дека е тешко да се работи во Македонија медиум, тоа е факт дека е тешко. Тоа што ние исплакиме плата редовно, тоа значи, не значи дека го правиме тоа туку така лесно. Значи, тешко се прави тоа.
Сигурно сте сведоци дека неодамна една од нашите членки отпушти неколку вработени, им предложи и намалување на платите токму поради рационализацијата која што беше неминовна за да може да обстане да функционира како што треба. Иако дел на нивните пријателски медиуми го направија лом човек од нашиот пријател Атанас Кировски до степен дека е не знам што, но тоа се работи кои што очигледно ќе мора да се надминат. Станува збор за тоа што повторно ќе ви го кажам. Оваа состојба не е проблем поради немањето на владините кампањи и парите владините кампањи. Проблемот е поради вештачки и срамното намалување на маркетинг колачот во Македонија кој што се случува во последните 10 години. Македонија е единствената земја во регионот која што постојано и паѓа вкупниот број на пари на маркетинг од комерцијално работење. Точно е дека недостасуваат пари, апсолутно е точно дека недостасуваат пари и пари треба секогаш, но не можам да разберам дека некој може да се бори, особено не човек или структура која што партиципира во медиум, да се бори да нема пари на пазарот. Тоа е за мене, и пак ќе речем, 1000 пати да се родам, 1000 пати ќе ви го кажам тоа. Апсолутно мора тоа да се реши, како што, например, мора да се реши квалитетно и сигурно финансирање на македонската радиотелевизија на јавниот сервис, поради тоа што тоа е гордоста на една нација и мора да биде рол модел на сите телевизии. Тоа се работи кои што мора да се направат. Ова е одлично решение за почеток, пак ќе речеме, имаме забелешки, ќе седнеме, ќе ги дискутираме. Во крајна линија, пет национални телевизии се со најголемиот процент на учество во оваа земја. Имаме најголеми обврски, финансиски, најмногу и продуцираме. Така да, мислам дека на крај ќе бидеме сите исцрпни задоволни, потоа ќе ги отвориме точките кои што пак ви кажав, можеби ќе зборуваме за некои здружение на новинари во рамките на нашата асоцијација и тоа не е лошо. И после ќе зборуваме малку и да видиме како ќе ги решиме овие работиве, тоа што господинот Гаврилов знае унапред кој колку пари ќе земе од странските влади. Гаврилов и Муцунски ви бе замолил за завршни зборови по минута за тоа што навистина нема многу. Јас ја прифатив денес вашата покана бидејќи сметам дека јавноста треба да знае што се случува во реалноста во светот. Не на екраните само, и на владените извешти и интервјуа. Така да, суровата реалност е малку другчија, и јас сметам дека нашето партиципација не може да биде да бидеме статисти обични во целата ова интервентна мерка за легализирање на дистрибуција на пари. Ова повторно ќе ни се случи финансирање на нашата конкуренција, која што е нездрава и која што ќе работи само врз основа на вакви приходи. Доколку ова се случи, сметам дека овие субвенции, не е владини реклами, овие субвенции ќе го нарушат севкупниот економски колач и економското работење на медиумите. И овек има голема штета. Муцунски, завршен коментар. Голема благодарност за приликата. Драго ми беше што имав можност да дискутирам со соговорниците за различни теми, независно од пристапот во одреден дел од дискусијата. Сметам дека Министерството за информатичко општество и администрација како предлагач на овој законски текст подготви законско решение кое што воспоставува строги правила за владиното рекламирање, го подига степенот на транспарентност и ја извршува својата функција согласно европските препораки. Ние, како што спомнав, сме во еден консултативен процес и оваа прилика сакам да искористам. Веројатно голем дел од филот ја следи оваа дискусија вечерва, да ги поканам сите што сметаат дека се засегнати страни, а кои што можеби не биле вклучени во нашиот консултативен процес, ние сме на располагање да ги слушнеме сите нивни идеи за како уште понатаму да го подобриме овој законски текст и се надевам дека на начинот на кој што господинот Мирчевски и неговата организација успеа да дадат квалитетни аргументи и конструктивни критики, дека и господинот Гаврилов ќе се предомисли и ќе пристапи кон тоа да биде исто активен чинител, јас би рекол дури и партнер во овој процес со нас. Ви благодарам на вам, ви благодарам Мирчевски и Гаврилов за учеството во вечерашната дебата. Се надевам дека отворивме добар дел од прашањата кои што не засегаат и како медиуми сите наши колеги. Телевизија Нова и натаму е отворена за дебати од особено ваков тип кои што ги засегаат особено медиумите и медиумските работници. Почитувани гледачи, тоа беше се за вечерва од вечерашното отворено студио и дебата. Ве оставам со најновиот информативен блог со колешката Бојана Димитриевска.